Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Беше споменат изграв на почето 13 години трае. Вие сте адвокат по-дълго време и бевте и от едната, и от другата страна во одреден момент на правдата. Има одреден момент, поизгрев съм само обвинет. Да не, зборувам за тогаш, дека бевте од другата страна, бевте во домашен притворен период. Да. Меѓутоа, па беше споменат тој, Саше Димовски го спомена, 13 години, трае веќе тој. Нема завршеток, така? Па коментар првиш ме околу тоа. Толе, кога почна изгрев, беше бомбастично најавен и пренесен преку сите медиуми, дека конечно државата почнала да се бори со таа судско, адвокатско, нотарска спрега. Во истиот предмет има и 3 или 4 студики обвинети од Струга. Има двајца нотари, уште една адвокатка. Меѓутоа, како што те кажа, до сега нема разрешница затоа што нема основ да се води со тој предмет. И сега ќе ме натереш да зборам за влијанието на извршната власт врз судството. Најголем коруптивен елемент на судството е извршната власт. Вие во голема мера со предходните соговорници исцрпевте темата, меѓутоа подкупот, митото е само еден елемент на корупција, не мора да значи дека ќе има и давање пари. Корупцијата по дефиниција е нечесно, во голема мера во многу случаи незаконито, противзаконито, криминално однесување, меѓутоа не мора секогаш да значи тоа. Доволно е да е нечесно постапување на носителот на функција на оној што ги има властувањата за да допринесе, да донесе некаква корист, не мора да е имотна корист или придобивка за некоја страна. Дали физичко лице, правно, државата, извршната власт, владата на Република Македонија или Северна Македонија, да нема каравец, само ово што сум кажа. Ентитет е владата и затоа додека не се направи цврста поделба на извршната, судската власт, се уште ќе имаме корумпирано судство, меѓутоа не само преку мито, преку влијание на држава. И ден-денска странки, кога сакаат да тужат држава, кога имаат основ да тужат држава, дали е тоа влада на република или општини, викаат, еј, кај ќе се тужам ја сега со државата или ќе изгубам? Ако ви интересира уште изгрев, може да зборам, меѓутоа, ете, тоа е едно од влијанијата на извршната власт. Е, само што ова да кажам за изгрев. Едно од влијанијата на извршната власт врз судството не мора да е директна, предпоставена може да е само. Кога не носи судот ослободителна пресуда, како што треба после 12 години да донесе, а не сега трет пат починјаме со предметот, па до сега ја бев осуден една година со првата пресуда, со втората 9 месеци. А тоа е она што ние го нарекуваме веќе општо прифатено и познато у правосудни кругови, па верувам и на јавноста, покривање на притвор. Ако судите, судите како што треба. За перење пари мене треба да ме осудат минимум 3 години, а не да го покриваат притворот. Меѓутоа, да осудиш некого 3 години, треба и да му образложиш у пресудата, не дали адвокат или правник воопшто, треба да образложиш обвинетиот, осудениот треба да разбере зошто е осуден. А не само да се покрива притворот. Ај, коментари на сите тие работи што до сега ги слушнавме од другите соговорници. Ова, од суди, разрешени обвинители стануваат адвокати. Ја слуша уште или ја прати емисијата, ги слушав сите, вистина, исцрпно се произнесува на темата. И тоа студија Кацарска спомна дека имаат сомнеж во основен еден, во сега основен кривичен суд за одредени суди, дека се корумпирани. Кај ќе кажам, не е важно дали корупцијата облик на мито или на влијање, а ме интересира дали воопшто презеле некои мерки, постапки во врска со тие суди кон кои имаат сомнеж. Не знам дали е степенот на основи на сомневање или основано сомневање. Меѓутоа, како и да е, барем таа треба најдобро да знае, најискусна и
најучена во ова област, дека кога имате основано сомнение и премостови на сомневање, се покренува постапка. То би било интересно веќе да се почне или да се види кои се тие судии, да се кажат со име и со презиме и да се преземат одредени мерки, затоа што ова е веќе јавно изречен глас од еден од судиите во основен кривичен суд. Тоа би бил мојот коментар. Имаш и еден друг коментар, дека се знаат сите линии како функционираат, а никој не ги кажува. Тоа судијата ли кажува? Не, мислам дека Малиновски кажува. Колегата или Малиновски. Па видите, сега, за мене е голема фама тоа створена. Не, ви вас да ви прашам лично, дали некој посредник дошол да ви каже тоа ќе ве чини толку за да имате ослободителна поблага казна, како тврдам, адвокат во некој предмет? Редовно, не дошол. Верувајте ми, тврдам дека не дошол. Редовно се странките тие кои нудат, кои прашуваат дали треба нешто, како треба. И мислам дека тука голема вина имаат и адвокатите, затоа што многу често се случува да им кажуваат на странките толку пари за судијата, толку пари за судијата, и тоа не се некои големи суми тоа. Верујте ми, ја не верувам како ќе корумпираш сега судија со 500.000 евра. Како ќе го корумпираш? Не дека нема корупција. Еве слушнавме во Охрид за 5.000 денари. Каде за 5.000 денари ќе корумпирате судија? Дајте ве, молам, мислам, тие приказки во народот, во јавноста што се шират, дајте не ги пласирајте барем јавно преку медиуми. Не дека не постоја пред 25 години, колку има веќе, сум бил на студии кога бев, има професор од Америка кој рече, вика, немајте да мислите дека во Америка нема корупција, мито. Вика, меѓутоа, митото е у милионски доларски суми, била на Мајами, а немајте сега да зборуваме дека со ситна пара ќе корумпирате некој судија. Добро, значи тогаш и се завршува кај Врховниот суд, таму се менаджираат на повисоко ниво. Затоа што имаш еден коментар, до посити суми судат како што треба судиите. Меѓутоа, ако порасне таа сума во предметот, е тогаш настапува тој мерак. Соле, секој има точка на топење. Не велам не. Меѓутоа, дајте да видиме кои се тие суми, па на крајот на крајштата странките нека ги пријавуваат и адвокати, и судии, ако им побара, како другачие ќе се заштитиме иначе од ваквите методи применети, да кажам, во судството. Треба да се реагира брзо, така да ако паќа се навртам, ако има сомнеш, дајте да го видиме кој е тој сомнеш. Иначе, кој ќе кажам за влијање на извршната власт. Убаво каже судија Кацарска, видите го начинот кој судији се бира. Па имавме бомби во кои се слуша и миња, дори некои судији изгореа во тие бомби. А и ден денеска судат. Не навлагам субјективно во книжниот квалитет. Колку и да се квалитетни, постои објективен момент на нечесен избор на суди, корумпиран избор на суди. И сега вие дозволувате тие суди уште судат там. Не ли е логично некој да помисли? И вие искуство, еве има тука доста коментари, со судии кои што не се дораснати на судската улога, на судската функција. Немат искуство, не се доволно писмени, не познаваат процедури и закони. Столе, не велам дека од тие суди нема во тие суди квалитет, да се разбереме. Меѓутоа, самиот момент на начинот на кој се избрани, објективно покажува дали треба да останат судии понатаму. Инаку, ако една политичка гарнитура, една партија додека била на власт ги избрала, ви очекувате со помош и со влијание на таа политичка гарнитура, ви очекувате дека или денеска ќе судат во корист на таа политичка гарнитура, или само го сменили скутот од еден скут, седнали во друг. По моја логично е размислување, не мора да е така. Меѓутоа, тоа сето треба да се следи, да се прати. Да, има институции, ете, Сдружение на суди, Судски совет, зашто тие работи не ги испитуваат? Дали потеклото на имотот, тоа е сега актуелно? Потврди оно што сакав ја да го кажам. Па видите, имате суди екстра квалитетни кои по 30 години судат во основни судови,
а се бираат суди после 3-4 години искуство од основен суд во апелација. Судството е независна власт и само регенеративна власт, самото се регенерира. Ќе бидеш приправник 2-3 години у основен суд, па стручен соработник 5 години, па ќе ти изберат ако си квалитетен или неквалитетен за судија, па ќе ти се прати работата во основен суд 10, 15, 20 години, па ќе бираат во апелација ако имаш квалитет и така натаму. А не овдека... Околу потекното на имото ти ветингот, тоа е тоа ми се е... По принципно негативна дискриминација се бираат судиите. Повели. Потеклото на имотот, ветингот околу тоа став. Кажи и Кацарска, и Малиновски, мала држава, се се знае и тоа лесно може да се утврди, ама испаѓа дека нема воја. Зашто само на суди потекло на имот? На носители на јавни... Зборуваме за судиите. Се зборуваме за нив, ама тоа ако се донесе закон, ќе се донесе за сите носители на јавни функции. Нема сега што селективно ние извршната власт да... ја контролира. Ете го, и тоа е влијанието на, на извршната власт врз судството. Извршната власт ќе контролира имотна состојба на суди или преку ветинг тоа ќе се одвива. До нека се донесе закон за испитување на потекло на имот, не знам колку години наназад, и многу е просто тоа. И обсегот на семејниот круг, на пријателства, исто треба да биде опфатен тука. Ја зашто ја не ставам еве ако сум судија, некој имот на мој пријател прв другар што му верувам многу. Тоа е сеопфатна операција, меѓутоа треба да се спроведе. И верувам дека не е толку тешко тоа да се спроведе, затоа што имаме искуство ете од тие држави за кои се преклонуваме, Европска унија, се гледа имот и платен година на стекнат имот, платен данок. Ако вие сте платиле данок на 10.000 евра годинава, на пример, а сте стекнале во таа година имот во недвижни николи, не знам, од 100.000 евра, или сте иделе на луксузни патувања, сте платиле ли данок на тие? Веднаш се создава сомнеш на потеклото на имот. Добро, да завршуваме. Саоски, кажете ми за ова со короната, и вас да ве прашам за тоа, на никој, редко на кој му е јасно, мислам, многу е конфузна, многу непознаници, меѓутоа, еве, се блокираат предмети, само притворски се работа. Што ќе се случува понатаму? Како ќе изгледаат судењата? А ја ќе кажам само една работа, дека контролирана, рестриктивен влез во судовите, ќе направи многу помалце гужва во судница, отколку што е сега во моментов, ако излеземе на улица на Зелен пазар, ја таму пазарам, или Кам Маркет, или Веро, било каде, помала гужва ќе се прави, отколку што е сега гужвата по продавници и улици, и било каде. Мислам дека под хитно треба да почнат судовите да работат со сите мерки на задолжително носење на маска, на ракавици, социјална дистанца меѓу сите, затоа што ете, има можност, има простори каде што тоа може да се реализира. Вака, ајде не зборам за финансискиот аспект, најмногу клиентите страда, не само во кривични, во граѓанско, во различни сфери. Да. Благодарам, имаш уште нешто да додадеш? Само ще една-две реченици. Ќе споменам ровер предметот. 3 години има таму притвор. Четворица луѓе седе по 3 години притвор. Јасно име на сите, ако се карактеризира тоа со политички монтиран процес, и тоа јасно име на сите дека тој предмет се одвиеше под влијание на тогашната извршна власт. Меѓутоа немаше... Зборувате за Бошковски, власт, така? За ровер, за Љубе Бошковски, да. Знаете ли што е 3 години притвор? Тоа е издржана казна. Па за на крај да се стигне до ослободителна пресуда, таму бе вбранител. Меѓутоа, тоа е исто облик на корупција. Да задоволите нечи суети или лични освети. И тоа е облик на корупција. Исто така и ова намалување на плати. Јас сум против намалување на платите на судиите, затоа што тоа е исто влијание на извршната власт врз судството. Со контролирање на судскиот буџет. Ако судиите сами решат
да се солидаризираат со со целата состојба или здружение на на суди преку механизмите на комуникација со сите судови во Македонија реша да еве ние ќе се солидаризираме, ќе земаме истата плата, да. Меѓутоа извршна власт да носи одлука за друг столбна власт колкава плата ќе има, тоа е директно влијание како принципна поделба на власт. Ето, тоа е сакам. Благодарам, Димитар Савовски, адвокат. Парадокс. Довидерски истражувачки приказни.